Бугарскиот маратонец Красимир Ѓоргиев денеска точно наподне стигна на граничниот премин Деве Бајр. Тој беше пречекан од екипата на Канал 5 телевизија и заедно до Крива Паланка ги истрча и останатите километри. Инаку тој по направената пауза во Ќустендил овдека за 4 часа истрча неверојатни 40 километри. Инаку времето на вистина беше многу лошо. Од дожд, сонце, ветер, повторно дожд и повторно сонце. Но Красимир на вистина храбро ги издржа сите овие километри. Тој беше причекан во Крива Паланка од страна на гимназијалците на гимназијата Ѓорче Петров и од страна на градоначалникот на оваа општина. Аз го правам за това да се свржеме всички, да се говориме, да се обединиме, защото това е важно. Важното е да ние да правиме добро, ние да знаем, че сме спорта обединява. Затова съм избрал този начин. Аз не съм политик, но аз мога да бягам, аз мога да обединявам хора, когато бягам. И се надявам, че някой, както и вие, заставате зад мене в тая моя кауза и чрез това мое бягане да покажем на хората, че да, ние искаме коридор 8, ние искаме всичко това да ни свърже заедно. И също така искаме да знаем повече един за друг и повече за страните. Ние сме съседи. Градоначалникот на Крива Паланка му додели плакети и неколку маечки каде што би можел да се пресобликува големиот маратонец, но и да го носи символот на градот што е најблиско до бугарската граница. Од оваа година веќе се активира изградбата на втората траса на железничката пруга од Бељаковце до Крива Паланка во висина од 150 милиони евра. Имаме инвестиција околу 60 милиони евра за изградба на експресен пат од Крива Паланка до Ранковце и изгора на тоа рехабилитација на постојечкиот патен правец од Ранковце до Крива Паланка, но и од Крива Паланка со изградба на трета лента до Деве Бајр во висина некаде околу 23 милиони евра. Значи се на се некаде над 230 милиони евра инвестиции со кои што ќе ги подобриме нашите линкови конкретно во дадениот случај со Република Бугарија, што верувам дека ќе резултира и со промоција на самиот регион, но и во многу поволности за подобрување на социоекономската состојба и бизнис климата. Красимир денеска ќе одмара овде во Крива Паланка, а веќе од утре маратонот го продолжува во Скопје, а оттаму на 25 мај треба да пристигне во Албанија во Драч, каде што ќе биде пречекан од Бојко Борисов, Соран Заев и Еди Рама. Инаку иницијативата за ултрамаратон из Бугарија, Македонија и Албанија е за промовирање на паневропскиот транспортен коридор 8. Тој треба да истрча фантастични 1300 километри.